Од денеска започна аплицирањето на субвенции за произведено и продадено млеко за периодот од месец мај до септември. Висината на субвенцијата за овчо и козјо млеко изнесува 4,5 денари по литар, а за кравјо млеко 3,5 денари по литар. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство денеска информираа дека млекопроизводителите може да ги поднесуваат барањата електронски најдоцна до 5 ноември. Подрачната единица Кочани при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ги известува производителите на козјо, кравјо и овчо млеко дека од денес, 21 октомври, па се до 5 ноември 2019 година, ќе отпочне со прием на барања за произведено и предадено кравјо, овчо и козјо млеко во регистрирани откупувачи на сурово млеко. Ова ќе биде за месеците јануари, за месеците мај, јуни, јули, август и септември 2019 година, тоа млеко што е предадено во преработувачките капацитети, ќе може да поднесат барања за тој период, и со себе потребно е да понесат оригинални кантарни откупни белешки од таму каде што го имат предадено млекото и фотокопија од истите белешки. Исто така, во оваа прилика да напоменеме дека субвенцијата за предадено кравјо млеко изнесува 3,5 денари по литар и за козјо и овчо млеко изнесува 4,5 денари предадено млеко во преработувачки капацитети. Исто така од подрачната единица информираат дека сѐ уште трае поделбата на картички за зелена нафта. Сите земјоделски стопанства кои имаат аплицирано за картичка да дојдат во канцелариите на подрачната единица на Министерството и да си ги подигнат картичките.